пензионери, како тие утре луѓе ќе добиваат пензија? Па како оди понатаму, ние знаеме дека ќе банкнотира тој фонд за пензиско. Здравствениот фонд ќе банкнотира. И тие се банкнотирани. Само овие лажат, земаат кредити и ја покриваат дупката од кредитите, од буџетот. Имаме буџет 6 милиарди евра, пример, се изгласува и се вложува 200, 300, 400, 500 милиони за да се пополни, за да може да се исплатат пензионерите. Ги лажат пензионерите со 2000, 3000, 5000 покачување. Значи, ние нема што да дискутираме, мене преку глава ми и тие европски извештаи. Вака било, така било. Ние тука треба да гледаме во Македонија, да се ние фокусираме, да усредиме ова што го имаме како проблем. А имаме огромен проблем. Не можеме ние да дозволиме да имаме 150.000 луѓе вработено, плюс ако нема уште 50.000 луѓе кои што се на договор на дело. Зошто? Затоа што си креираат тие гласачка машинерија. Така да веруваме ова Европска заедница, Европска унија, Европска ова, Европска комисија и не знам што. Тоа е све во ред, од тие што кажуваат, кажуваат, но ние, јас гледам како човек кој што 7 години се бори против ова зло. Секоја година, секои 3 месеци, се повеќе и повеќе луѓе се вработуваат.